кажеш. А добро, има ли некој одговорен во оваа одговорна држава кој контролира што све се појавува на интернет? Кој нормален, има ли нормален ова што може да го напише и има ли нормален кој може у ова да поверува? 127 станари на иста адреса. 50 луѓе во еден стан од 40 квадрати. 50, 50 луѓе. Па добро, на курс кај Худини биле? Како се перат, како спијат? Извини, ќе спиеш ти или да спијам ја? Извини, у колку сат имаш закажано мочање? У 7? Ај, те молам, ај може да се мењам, еве, ја имам у 7:15, али, леле, извини, стана хитно. После ја ќе ти ускочам за голема нужда, имам у 8 закажано, али можам и покасно. Ајде, кој прди тоа таму? Забрането е. 127 станари на иста адреса? 127. Еве, ајде да речеме, дечко и девојка се запознаваат. Здраво, здраво, кај живееш ти? Јас на Минта 64, стан 16. Е, па ја во истиот стан живеам. Па како не сме се виделе до сега? Ај, вечер идеме у диско, па после ќе се испратам до дома, некој да не те закача. А кај ќе идеме вечерва, кај тебе или кај мене? Или сеедно. За свадба, сватои, како идат да ја зимаат невестата? Идат да ја земаат од шпајз, кршат врата, бангере, и ја крадат невестата од рафт со тегли за ајвар заедно со теглите. Кај се закажува состанок на куќен совет на станари од зграда? Па во универзална сала, ако дојдат сите во Борис Трајковски. Претседател на куќен совет, како се избира? Па тоа се избори. Па тоа е кампања. Па тоа е изборен систем. Вие како си биравте претседател, комшике? По пропорционален? А, не, ние по мнозински. Лани биравме по Бадинтер, ама не ни се покажа баш. Кобајги странски модел, како да не? Глупости. Нема везе. И он е правено Кина. Еј, хаусмајсторот! Па хаусмајсторот! Па тоа е вип. Тоа е најбарана личност, не можеш нигде да го најдеш. Сегде го има и затоа нигде го нема. Па не може да нафтаса. 10 стана, пута 127 станари, 24 пута 7. Присутен со своја одсутност, одсутен со своја присутност, која највише ти треба. Еве, еве, како прав татко на нацијата. Прав, во случајов татко на влезот. Еве, еве да ви покажеме како тоа изгледа, да речеме. Еве, хоп! Го фативме хаусмајсторот, случајно по некоја среќна околност, и сега се обидуваме да побараме помош од него. Ѓоко, тече парното, Ѓоко. Ѓоко, пукна цевка, Ѓоко! Ѓоко, нема светло улаз, Ѓоко! Е, гледате? И дали вас ви се верува дека вакво нешто е можно? Дали некој, барем има некој со здрав памет, дали некој може да поверува дека сето ова што е изнесено во овај дик е вистина? Дали има барем мала можност за веројатност? Ајде, може за Гинис, рецепти за Худини, фантомски приказни. Абе, за еден кредибилен портал, ма срамота, срамота, глупост до глупост. И тоа никој не контролира. Ево колку да се напише нешто, ако пројде, пројде. Жута штампа. Увреда на здрав разум. Загадување на медиумски простор. Тоа е дно дна. Дик, како да не? Биг дик. Овој портал подитно треба да се забрани. А, и некој дебело треба да одговара. Дебело! Ти шо мислиш? Секогаш принципиелен. А добро, и да има и да прозбори нешто, тоа не значи дека има и нешто да каже. Ѓоко? Пожар, Ѓоко! Поплава, Ѓоко, поплава! Земјотрес, Ѓоко!